да ги наявам наредните презентери Горан Цветковски и Оги Олдницетър. Здраво на сите. Денеска ќе презентираме архитектурата на Мини Хаб. Та да почнеме. Прво малце контекст да дадеме. Што е Вимри, што прави Вимри. Накратко само да кажам дека Вимри е продукт кој на Цетера го изработува и во кратки црти тој обезбедува public transport информации. Како ги обезбедува? Постојат некои агенции за транспорт, како што си да знаете, тие агенции имаат возила, сите тие возила возат наоколу, public transportation, тие возила праќаат податоци до некои автономни системи, кои подоцна Vimrin ги собира тие податоци, ги обработува некако и ги сервира на клиентите. Моментално имаме клиенти на iOS платформата, Android платформата, Windows Phone и на Web Point of Sale, Web Interface, кои сите клиенти прикажуваат исти податоци, односно информации за кои следни возила, кои линии се обраќаат на одредени станици. Може да видим па така. Во позадината на сето тоа, односно на серверска страна, постои нешто што се вика Vimrin Hub, односно тоа е делот каде што сите тие информации пристигаат до нас, некако се обработуваат и подоцна се сервираат на нашите клиенти преку различни интерфейси. Че од левата страна са транспортните агенции, преку различни протоколи ние ги собираме тие податоци, Vimrin Hub прави што прави, ги обработува податоците, додава некои мета податоци, ги перзистира некако и сите тие податоци подоцна се сервираат на нашите клиенти преку најразлични интерфейси. Може да имам? На почеток, од кога почнахме да правиме Vimrin Hub, добивме некои non-functional requirements, кои мораат да бидат исполнети за ваков еден real-time system. То што мислите, кои се најбитните non-functional requirements за општо еден real-time system? Најбитното што треба да се задоволи во еден real-time систем, според мене и според тоа што real-time системот го обезбедува, е ниска латенција. Односно, што значи тоа? Податокот сервиран од транспортните компанија, односно од нивните системи, пораката која ќе помине с нашиот систем и која ќе се сервира на клиентите, мора за минимално време да дојде од нивните системи до клиентот. Тоа значи дека сите процесирања измеѓу треба да бидат многу брзи. Треба да имам голем трупот, што значи тоа? Во real-time систем доаѓаат многу пораки во единица време. Секое возило може да касни, може да иде порано, може да биде на време, меѓутоа сите тие работи доаѓаат до нас како пораки. И замислете, ако имаме повеќе агенции и во peak hours, колку пораки би може да дојдат во единица време. Во секоја секунда може да дојдат и лјадници пораки. Тоа вози до касни, тоа е на време, ова е порано и така натака. Мора да обезбедиме голем трупот, за да може да сите тие пораки да се обработат и фактички low latency е на некој начин исто така зависно од овој трупот. Много често latency и throughput се обратно пропорционални, така да ако оптимизирате систем, може да го оптимизирате за low latency, значи брзо да стигат пораките. Прашо? Мала пауза. Добре, сега се слушам.
Значи, много често тие се обратно пропорционални, не знаете що сборам. Ако оптимизирате за latency, ке добивате мал throughput. Ако оптимизирате за throughput, т.е. на броя на поръки, що може да ги изпроцесирате, ке добивате го по-голем latency. Така да много често ви работи трябва да се найде баланс, кой ще мисля, нека не успявате да го найде. Така да повързани са. Горо? Друго нещо, що трябва да се припази, е трябва система да бъде non-stop online, но трябва да има zero downtime и да има good disaster recovery, бидейки знаем дека работиме с third party системи, тие може да паднат, меѓутоа нашиот систем не сме да падне и секогаш мора да се реконектира на новите системи, секогаш може да има available и on-time пораки. Скалабилите се подразбира, бидејќи ваков систем мора да поддржиме скалабилност и хоризонтална и вертикална. Модуларен, тоа значи дека системот го концепираме така да биде достапен на нови клиенти и на нивните барања да одговара како што они ќе ги постават. Екстензибилен. Исто така во однос на клиентите, значи дека тоа што ќе они го побараат, ние беше го имаме конфигурирано во 80% од случаите, тие 20% од други случаи лесно се лесно да се менаџираат. И флексибилен, исто така во однос на клиентите, да се адаптира на секој environment на кој што треба да се деплои или на кој што треба да работи системот со минимален ефорт. Значи, за гибидовте реквайменци, тоа се доста битни работи за да успее нашиот проект или продукт да успее да ги задоволи работите за кои ще постави. И много често луѓето взимаат некој да помене, викаат, ти си архитект, а сега измисли архитектура за системот, за да тоа некако функционира, за да не отида по дјаволите. И така, ние архитектите много често сме неразбрана врста, бидејќи не мислат дека сме луѓе кои што седат у визиот цркаат нешто цело време и објаснуваат нешто што не може да се прави и се тоа, а и девелопите после тоа мора да се мачат со многу одлуки и се тоа. Така да, малце ќе обрнеме внимание на тоа што у ствари е софтуер архитектур. Така да прашаме, дали некој би можел да ни помогне да каже што е софтуер архитектур. Тоа е некако точно, ама не баш. Добро, ајќе ви помогнам. Дали ова што го гледате на екран, преска ли овтова слика, дали мислите дека ова е софтуер архитектур? Систем архитектур. Да речам. Никој не мисли дека ова софтуер архитектур? Data flow, да. Некој да се ја каже ова е софтуер архитектур? Добро, не е софтуер архитектур. Тоа е илустрација. Понатаму идаме, дали мислите дека ова е софтуер архитектур? Sales, да? Не е точно. Дали некој ќе се јави и ќе каже ова е софтуер архитектур? Добро. Значи не е ни ова софтуер архитектур, нешто друго е. Ќе се вратиме на него по-касно. Тоа што сакам ја да направам поентата е дека софтуер архитектур ствари не е цртеж, него е нешто друго, тоа се некои работи кои што се случуваат во текот или однапред, али најчесто во текот на развојот на некој систем, кои што во еден збор, ако некој ме праша мене што е софтуер архитектур, ќе му кажам тоа се ние работи кои што во системот најтешко се менуваат. Значи тоа е софтуер архитектур. Не е нешто, не е цртеж, не се квадратчиња и сликички и се дади работи, него се работите кои што многу често, многу тешко се менуваат. Сеќавам ви дам примери. Например, Jota Time versus Java Util Date. Значи дали тоа е архитектура или дел од архитектура, што мислите? Не или да? Програмерскиот одговор е зависи. Зависи, ако системот
копирават ли съплодателите, които се много често представени като датуми времени или като времени съплодателите, т.е. да, бидейки се появява на всека. Значи ако решим времените си работи съплодателите от типът планско време, не го спознахме това, и real-time data във връзка за това каде е някакъв автобус в отредено време, значи времето е битна работа, така това е architectural decision, т.е. е архитектура в тези системи, но някой друг систем няма да бъде, бидейки не работи с време, не е битва. Много лесно ќе смениме от явото да их виждувате. Бата му база. Дали мислите типът на база, що ќе окористите в отреден как се вика това продукт, е architectural decision или не? Зависи. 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 Зависи што правите. Ако правите некој data heavy продукт, па, например, администрација на податоци во по тия знам, некаков најчесто административни алатки, тогаш да, зависи како активна база. Однека пред се мислам на релационни бази во однос на нерелационни бази, не мислам на Oracle во однос на MySQL. Така да, во тој систем, да, во некој систем како VMware, ќе покажам по-натаму, нека тоа не е нешто битко, така да не е дело да архитектурата, да биде грешка за да стае. Понатаму, следното прашање е GWT versus Angular. Дали е архитектонска одлука или не? Ајде? Зависи? Овој пак не зависи. Оваа одлука најчесто е architectural decision, затоа што кој ти користите, кој имате некаков графички систем, дали користите GWT, или AngularJS, тоа ќе ви се распространи за целиот проект, пошто многу на големиот дел од проектот би е поврзан некако со GUI фреймворкот, така да тоа е ептен зависи. Таа е многу често одлука која што влага во архитектура. Друга работа која што влегува со, значи, тоа што е викна во врска со архитектура, значи ви кажа, работи, ако гледаме така, викаме дека тоа е нешто што тешко се менува понатаму, тогаш, од друга страна, ние сакаме да ги менјаме работа, нели, стално викаме, requirement се менја, така да ние сакаме брзо да реагираме на тие работи. Што значи дека архитектурата по дефиниција сакате да ви биде мала. Значи, колку што помалце работи се тешки за менување, толку по-добро. Сепак и ги има, бидејќи никогаш не е архитектурата нешто што, мислам, не може да ги да избегате, секогаш ги има, така да по-добро е да размислите убаво на почеток на проектот кои се тие работи кои што не сакате да ги менувате покасно, за да не ви се случат случајно. Пошто ако не размислите, ќе ви се случат случајно нешто се тие работите кои што не ги сакате, не сакате, мислам, сакате да ги менувате, ама не можете бидејќи не сте размислително. Да. Тука игра голема улога инкапсулацијата, како систем сакате да ги поставуват работите така да се што можна по-инкапсулирани. Кој знае што е инкапсулација по-добро? Нема. Нема така. Добро, баш тоа сакате да ги криете работите, да ги поделите, да себе да ги криете, за да може да ги менувате по-почетко. Така што ако нешто е скриено и не се разпоставува на секаде, лесно ќе го смените. Добро. Значи, за ваков тип на архитектура или во овој контекст ќе зборуваме понатаму за тоа што е архитектура. На овој слайд е архитектурата на VMware Hub. Значи, тоа што го зборуваме на преска, тие слайдови не бе архитектура, ова е архитектурата. Значи, ако го разгледате убаво, може би нема да ви биде најасно од почеток, ќе треба да објаснам, али ова е тоа што за мене е архитектура. Тоа се правила, односно одлуки кои што сме ги направили, кои што тешко се менуваат во проектот. Значи нема да ги смениме така лесно и ќе ги пройдеме понатаму. Значи имаме нешто во VMware Hub, викаме, имаме некаков модел, имаме некаков pipeline, значи остават некакви концепти. И во однос на нив имаме правила, викаме моделот треба да е pure Java. Што значи не треба да има никакви dependencies, да не зависи од ништо надворешно. И одговориме за тоа понатаму. Треба да има добро дефинирани класи. Значи, тука намерно викаме, моделот не е екстензибилен, односно е екстензибилен само на одреден начин. Не е дозволено да го наследувате клас од модел. Тоа е многу често одлука која што не ја прават други тимови, пошто сакате наследување, сакате да минувате стварен, кај нас па не е дозволено. Битна работа е immutable. Значи, овде ќе ви дам, ако кој користил real-time?
Добре. Ако сте користили Yield Time, ще приметите дека секој датум, например, не може да се менува датумот, него викате има ни with метод, кој што викате за оваа промена дайте ми нова инстанца. Односно, промените не се случуваат така што имаме сетери, како што многу често ја јава, него викаме сакам копија од објектот каде што промената е направена, како што е, например, Yield Time, кој ако сте го видели, ќе ви стане јасно зашто зборувам. Понатаму, ова е најтешко го објаснувам на сите, така да ќе оставам слайд, алгебарски се податоците, што значи дека не се продзирни, најлесно кажано се продзирни. Во објективно ориентирано програмирање многу често велиме дека објектите ги кријат своите податоци. Овде пак имаме одлука која што иде обратно, викаме објектите ги кажуваат своите податоци. Математичката дефиниција важи, нема да ја повторувам, во сега случај има некакви придобивки од таа работа, кои ще ги кажам работа. И интересна работа е обратни врски. Значи, многу често кога имате, например, структура на објекти како што е агрегација. Например, ако имаме ЕКНАС, например, има нешто што се вика три класа, која што е составена од стоп. Значи, тоа е три, како едно возило поминува по својата рута, во колку сад каде застанува. Значи, трип има стопс, тоа е агрегација, така. Обично вие викате имаме трип и трип има листа од стопс натре. Тоа е као интуитивниот период, ние идеме обратно, ние викаме релациите се обратно поставени кај нас. Стоп, класата има референца кон трип, а не обратно. Тоа е затоа што сакаме да имаме на најниско ниво да имаме што е можно контекст, кој ше контекст, за да можеме да ги спроцесираме продукти. Потоа пайплайн. Велиме имаме некаков пайплайн, кога податоците да ги процесираме чекор по чекор и велиме дека тој пайплайн треба да е композишнал, што значи постоја точно одреден број начини како може да се состои. И секоја компонента во системот се вклучува во тој пайплайн преку тие интерфейси кои што се дадени тука, значи имаме филтер, трансформер, агрегатор, синк и тап. Тоа е се, има и други некои, ама ова се основните. Да речеме 99% од интерфейсите, преку кои што компонентите смеат да се вклучат во процесирање. И со секоја од нив постојат правила, пишете ги и кажам покрај. Че тоа е архитектурата во системот, не е цртеж, тука се правила. Е са, да ги подјасним кои што не се потребни. Ел, pure model, шо значи? Тоа значи дека не сакаме да ми влијае нечија туѓа одлука, нека друга компонента, како е Hibernate, или база на податоци, многу често имате модел и вие викате аха, работат со база. Тоа значи дека моделот морам да го направам на овој начин, не сме во овој начин, бидејќи нема да можам да го мапирам у база. Многу често тоа ви се случува. Не сакаме така. Или било што, било која технологија која што диктира како треба да биде моделот. Че тоа викаме не, експлицитно модел ќе биде баш на како што ние сакаме. Тоа е pure model. И не сме да има external dependency, кај нас имаме исклучок, тоа е Yield Time, бидејќи ни треба како основен податок. Значи, пак ова са алгебарик и мутабл, малце ке подобјаснам, че го више го кажем тоа, copy and modify, е уште да ќе кажем, copy and modify, значи, која сакаме да смениме нешто, не го менуваме во објектот, не го правиме копија која што е смената верзија од објектот. Многу битен концепт. Алгебарик уште еднашка, тоа што го добиваме од алгебарски структури е идентитет. Дефиниран строго идентитет на објекти, односно equals метод. Многу често ви е проблем да го дефинирате за модел класата, кај нас не е бидејќи викаме просто составните делови на одредена класа, се уствари влијаат директно на equals. Можеме да го изгенерираме equals метод, што значи дека добиваме еднаквост на податоците по дефолт на секаде, која што ни дозволува понатаму многу добри оптимизација. Добро, пак во врска со тој пайплайн е малце по-конкретно што мислиме по тоа композишн. Значи имаме процесирање, како што кажуваме, доаѓаат податоци од негде и искачаат на негде на друго место. И ние сакаме нешто да нанесеме на нив и тоа го правиме преку композиција. Еве, користиме builder pattern тука, каде што компонираме одредени, значи компоненти од системот, секоја инстанца е од некаде, од некоја компонента од системот, која што имплементира одреден интерфейс, ги кажа, постои некаков, постојат правила околу тоа, значи дека пораките стигаат, значи идат по редослед како што се дадени тука,
од една компонента до друга, со тоа што не гарантираме редослед на бих сакам на еден слайд видовте паралелно сакам да ги процесираме, така да не гарантираме некои работи, како што ако е, значи гарантираме дека ако дојде порака А и влезе во системот, гарантираме дека прво ќе отиде во првата линија, па во втората, па во третата. Но ако влезат две пораки во системот, не гарантираме дека ќе излезе по исти редослед. Тоа не се гарантира. А тоа е така ради тоа што сакаме паралелизам, пошто иначе не можеме паралелизам да правиме. Добре, значи ова е дел од таа архитектура, значи вака се пресликува. Тие правила што ги кажа, вака се пресликува, више влагам во имплементација на таа архитектура. И понатаму, че кажам дека всека компонента има одреден начин да влезе во системот, и тој начин, тоа се овие три начини. Значи, три методи кои што треба, всека компонента може било која да овие да ги имплементира, со тоа што мора да се придржува на некои правила. Првиот метод, гледате предикат, односно, со овие се ставени во интерфейси, чисто ги тргнав за да ви почитам, значи тоа се филтрите. Че филтър е просто, значи имате метод кој што ви се дава објект и викате овој објект да или не. Филтър. А со тоа што мора филтърот да биде stateless, како што се сервлетите stateless или контролерите во некои веб класа, значи мора да биде stateless и тоа. Значи постои правило, не сме да чува филтърот state. Мора да се притежуват на него. Следниот интерфейс е трансформерот, кој што е, значи, трансформира објект од една верзија во друга. Истото правило мора да е stateless и методот му е еден. Викаме, му даваме оригинал и он треба да врати модификувана верзија од тоа. И уште еднашка stateless. Последниот дел е агрегаторот, кој што викаме агрегаторот, експлицитно му даваме можност да чува state. И ова е као најмокен интерфейс. Че можете што сакате да правите тука, со тоа што плакате цена. Овие горе се извршуваат паралелно, тој доле не се извршува паралелно, така да треба да решите, значи гледат, најчесто се гледат да се направат работи кои се помош од првите два интерфейси, за да тоа може да се извршува паралелно. Добро, агрегаторот е интерфейс за чување работи, бидејќи тоа што ние добиваме е стрим на податоци, а тоа што треба да го дадам многу често е кој автобуси ќе тргнат на рените 5 минути на тази станица. Значи ни треба агрегирана софтвера, ми разбирате. Така да, тој агрегатор, тој интерфейс го чуваме баш за таа работа, да можеме да нудиме агрегирана софтвера. Е са, значи, тоа што го кажав беше се уште архитектура, правило, не кажав ништо во врска како се имплементираат тие работи. Тоа се пајле на сега. Значи, не кажав ништо како се имплементира тоа, значи, правилото ми дозволува да правиме некои работи. И ова е нашата имплементација, направиме едно 3 или 4 до сега, додека не стигнавме до нека која што се стига. Кај што викам, имаме конфигурација, видовте на почеток, тоа беше тој билде патен, кој што е само конфигурација, и имаме некој чекор на компилирање на таа конфигурација во вистинскиот пайплайн, кој што ќе ги извршило работите. И имаме некои работи кои што ги правиме, значи од тој пайплайн ги преведуваме навак. Овие големи квадрати ги викаме некакви сегменти, има правила околу нив, но тоа што е битно е дека овие што се филтер и трансформ, кажавме дека се stateless. И бидејќи имаме immutable податоци, поради тоа, значи, тоа ни овозможува да ги паралелизираме работите, бидејќи не постои зависност од редоследот по кој што пораките се значи, ајде да не го тук. Значи, во секој случај тие ги извршуваме паралелно со тоа што port join. Така да ово компилирање ќе ги стави овде како еден нешто го викаме сегмент и влезните податоци значи идат на некаков queue, влагаат во тој сегмент и тој сегмент со помош на fork chain frameworkот ги извршува паралелно. Понатаму агрегаторот, пошто велиме дека гарантираме дека за агрегаторот гарантираме услови дека само еден тред ќе го извршува тој агрегатор во едно време, не е паралелен. И не мора користите синхронест или локс, целата идеја да не се користат заключување, бидејќи да само така можеме брзина да постигнеме. Така да тој агрегат се извршува во еден те, и тоа е некој друг тип на сегмент кој што има queue пред него, каде што не се извршува со fork join, него се извршува со single те.
Така да, тој агрегат значи, може да менува податоци, не треба воопшто да се грижи во врска со тоа дали некој друг трет после пристапува до истите податоци или нешто слично, чисто си работи како нормално што сте научени. И на крај, тоа ги имаме TAPC, тоа се продюсер и конзюмер, кои што може да бидат било што ќе биде платено како изгледат тие ствари. Така да, од архитектурата која што е тоа на некој начин таму, ние можеме да направиме некаква имплементација. Имаме направено три доце имплементации. Една беше со помош на Spring, како се кажа тоа? Spring Integration. Да, Spring Integration. Пофрлихме многу брзо, не можехме паралелизам да постигнеме кој што треба. После тоа направихме друга имплементација со третку, значи проектот си работеше. Ова не е кога на почеток си играхме па фати предна, него проектот си работеше цело време, ние бидејќи имахме строго дефинирани интерфейси со правила, можехме, тоа е тоа инкапсулација што го зборува, можехме да направиме една имплементација, па да не ни се свига да фрлиме, да направиме втора, да не ни се свига таа и на крај да дојаме до оваа трета. Ако ги немахме правилата од почеток, тоа немаше никој да можеме да менјаме така лесно. Ова е јадрото на системата. Така да... Така да тоа е... Окей, сега да објасниме типична имплементација на HAP, односно од почеток, input компонентите. Гледате лево на сликата, имаме некои input компоненти. Овие што се напишани HAF as GTFS, тие се input правилата, односно каков тип на податоци влегува во системот. GTFS е real-time, HAF as е plan data. Тие сите паралелно влегуваат во исто време во системот. И подоцна се почнува да се извршува тоа процесирање во пайплайнот по строго дефиниран патерн, односно строго една по една компонента ги взима пораките, ги обработува и ги праќа на следната компонента. Тие што дозволуваат паралелизам, во нив паралелно пораѓаат пораките. Имаме некој station resolver, како што гледате, имаме line resolver, имаме некој филтер. Откако сите пораки ќе поминат низ овие компоненти, доаѓаат до крајот на бекенот, односно преминуваат во некој фронтенд. Тука е многу битно да се напомене дека, како што кажавме, моделот е immutable, сите класени се immutable, што значи дека многу лесно можеме оваа имплементација тука што имаме направена со Hornet, што е некој messaging system, framework messaging system, можеме многу лесно да ја замениме и да ставиме нешто друго. Овој бекенд и овој фронтенд може да се иста машина, може да се различна машина, може да имаме повише фронтенди, може да имаме повише бекенди, како што имаме деплоирано во случајов. Пораките откако поминуваат на фронтенд страната се кешираат во кешот и подоцна се available за сите клиенти да ги соберат и да ги превземат преку HTTP или преку некои други протоколи. Навратам пак на оние requirements што ги зборев од почеток имаше неколку. Едниот беше scalability, нели? Scalability, значи дали можеме системот да го ако почнеме да имаме многу податоци, дали може да го да го инсталираме на повише машини, гледаме поради архитектурата, значи поради некои одлуки што сме ги земеа пред се тоа immutable и овој pipeline систем на конфигурација, нас не е многу лесно да вметнеме нешто, да вметуваме граници помеѓу системи. Значи, системи мислам баш физички системи, машини. Така да, многу ни е лесно да ставиме повише фронтенди, ако например, најдаш многу луѓе дојдат и почнат да ги користат преку мобилен телефон, ние ќе инсталираме повише фронтенди во мирен мод и ќе постигнеме scalability. Ако има поголем лоуд, значи ако премногу во real-time системи многу често многу поголем лоуд имате од таму кај што ви доаѓаат проектите. Значи од тоа што доаѓаат проектите има поголема активност, така да како што е сега кај нас, имаме повише бекенди за секој за да можеме тој лоуд да го схемламе. Така да од прости правила кои што сме си ги задали на почеток, можеме да имаме голема флексибилност за тоа како да го деплоираме тој систем. Така да затоа е тоа. Да се навратиме на моделот, кој ќе пати да се нагласивме дека е immutable, меѓутоа,
тоа како што има некои advantages, има некои drawbacks. Immutable модел значи дека секоја порака, ако сакаме да ја рекрираме, било која property од пораката, ако се смени, ние рекрираме нова порака. Тоа значи дека многу пораки треба да се креираат во единица време и тоа е многу, тоа ќе биде многу споро. Тука го воведуваме, да ја воведуваме оптимизацијата, што се вика мемоизација, односно со мемоизацијата, фактички правиме системот да може да работи. Бидејќи доколку не воведеме мемоизација, огромен број на пораки ќе треба да се рекрираат цело време и фактички системот ќе се угуши. Мемоизацијата е стандардна оптимизација што се прави во вакви системи. По што се состои? Имаме на секој модел, на секоја класа имаме некој фактори метод. Конструкторите не се скриени, сите објекти ги правиме преку фактори методи. Зошто ги правиме преку фактори методи? Затоа што кога воведуваме мемоизацијата, односно викаме дека имаме некој кеш на објекти, тој кеш цело време се менува и од тој кеш, доколку објектот е веќе креиран, го земаме од таму, доколку не е креиран, го креираме преку фактори метода, бидејќи во тој момент уште конструкторот не е повикан и значи дека не е алоцирана меморија за објектот. Тоа значи дека можеме да донесеме одлука дали да го рекреираме тој објект пред да конструкторот да дојде во игра. Тук пак се навратам на архитектурата, нели, ако нямам за архитектура. Ова не е секогаш можна. Че може да правите мемоизација, ако се изпълните одредени услови. Тие услови са да можете да воспоставите еднаквост. Значи, имате кеш, така имате во кеш, имате ключ. И треба да знаете, ако дое некаков повик на метод, дали тој ключ во кеш го имате или немате, со голема сигурност. За да го имате тоа, ви е потребен, значи, не е потребен систем кај што еднаквоста е многу цврста. Поради тоа имаме одлука алгебраик, тоа ще го кажа по преска, алгебарски структури кажа што еднаквоста е дефинирана по дефолт. Има, ја имаме више. Така да, со самата архитектонска одлука алгебраик ни е можно да го направиме. Практично, како што Горан кажа, ако не имаме оваа меморизација, го немаме системот да ќе не работи. Едноставно не работи без ова, а за да го имаме, значи за да можеме да може да работи на мемоизација, и поради таа не е можна само поради тоа што алгебарски не се алгебарски не е модел. Вака изгледа еден фактори метод, не е нешто друго, односно повикување до конструкторот. Анотацијата е designated factory метод. Сите објекти, сите односно класи од моделот што сакаме да мемоизираме, сите фактори методи ги анотираме со оваа анотација и подоцна со употреба на Spring Aspect G. Може да се да се види тоа. Правиме некој аспект, Handle Memoes, каде што срчаме во кешот, бараме дали тој објект е више креиран, ако е креиран го земаме од кешот, ако не е креиран го креираме. Импактот од ова е огромен. Како што кажа Огин, системот не може да работи без ова. Односно, во реални услови, 500 до 1000 пати помалце пораки се рекрираат додека работи пайплайнот. Тоа значи, например, за големи скеджули, ако имаме 4-10 милиони пораки што треба да ги испроцесираме, ние ќе креираме околу 70-80 000 пораки додека сите од тие објекти поминува низ пайплайнот. Со комбинација на одредени одлуки на почеток кои што се мутабл, кои што ни, како што видовте, ни дава доста големи можности пред се паралелизација и тоа да го делиме системот како ќе ни текне. И со помош на втората одлука алгебарски структури, ние уствари можеме да направиме многу ефикасен систем кој што е лесен за користење, бидејќи програмирањето, значи за да ги направите работите е многу просто, не треба да се грижите за синхронизација, не треба да се грижите за ништо, програмирате како најобично што треба, со една разлика дека менувањето не се сет нешто, него се вик нешто, а добивате голема брзина и голем труд на пораки.
Така да, влијанијата на тие одлуки са огромни. Се задржиме малце на другите архитектурал constraints кои ги дававме за модулите кои ги имплементиравме. Чи кажавме, секој модул не е мален модул, jar или web fragment. Тоа значи дека ништо друго не може да влезе како модул. Не смеја да се користат Spring анотации, тоа стрикно го забранихме, бидејќи сакаме што по pure Java имплементација. Секој модул си има свои компоненти, и тоа неколку, не многу, така што сите модули знаеме кои компоненти ги проведуваат. Преку facade патернот, тие компоненти се available да ги комбинираме како што сагаме, како што покажавме предходно во пайплайнот. Секоја компонента се закачува на пайплайнот преку овие што се предефинираните интерфейси кои спомнахме предходно, филтер, трансформер, агрегатор, и е таа input или output компонента. За Spring ми ше кажав, од Spring само користиме Spring Inversion of Control и тоа јава конфигурацијата, само тоа не треба, само тоа го користиме. Без аутовер? Да, без анотација. Сега да се задржиме за некои од најинтересните компоненти, односно овде калише во компонентите имаме некои други депенденција, бидејќи тоа не го дозволува архитектурата. Station Resolver модулот или Station Resolver компонентата ми дозволува да резолвираме станици. Малце контекст да дам, станиците, кога ни стигаат податоци за станици во нашиот систем, стигаат од многу провайдери и често, најчесто, нивните податоци се или недоволно точни, или не ги праќаат сите можни податоци што ние сакаме да ги имаме за некоја станица. Затоа ние работиме со некој Station Resolver, кој има мета податоци од негде ги читаме станиците и едноставно правиме enrichment на податоците. Листата која користиме е некоја JSON листа, каја што станиците се добро дефинирани со нивното полно име, локалното име, градот каде што се наоѓа координатите, агенцијата за која што работи таа станица и така натак. Секоја станица во Station Resolver-от се резолвира со сет од правила. Чи имаме генерални правила и имаме Station Specific правила. Генералните правила најчесто се резолвира со овие правила, резолвираме преку некоја Station ID, што го имаме зададено, или преку Station Similarity, каја што више ставаме dependency кон некој надворешен фреймер, тоа е Apache Lucene, каде што со него, преку Search, добиваме резултати на станици кои начираат со тие податоци што ги даваме на влез. Station Specific Rules, тие се на поинаков начин начирани, најчесто по Regex, името на станицата, преку Regex го начираме со нашите податоци. Кешот е друга компонента која исто така е многу интересна. Зошто се одлучивме за кеша, не за база? Бидејќи in-memory кеш е најбрзо нешто што може да ги чува податоците од кај што можеме да ги влечеме. Втора многу битна причина е дека нашите податоци што ги чуваме се само, односно се time-bounded, односно сега важат, после не важат. Бидејќи тоа се све времење во кои некои возила тргаат од некоја станица. Сега ни требаат тие, после пола сат не ни треба, бидејќи тоа време помина, готово. Имаме неколку имплементации на кешот. Едната имплементација е како што спомнав in-memory кеш, другата имплементација е Neo4j кеш. Моментално во production ни е in-memory кешот, меѓутоа експериментирани со Neo4j кешот. Имаме кеш браузинг компонента, што има неколку имплементации, стандарден, форвардинг, лейзи лоудинг, најчесто се го користиме за офлайн конверзии, како што ќе спомнам покасно, бидејќи тој прави некој лейзи лоудинг и прекалкулација на некој податоци што се многу битни за на експорт компонентите.
и во секој во сите кејс браузери дефинираме лесно филтри. Исто така на output, битна компонента што имаме е REST компонентата. Сите податоци што се во кешот се available преку оваа REST компонента. Моментално поддржуваме две верзии на REST API-от, односно имаме Legacy API на кој сите клиенти, мобилни клиенти ни работат во моментов и веб интерфейсот. И во моментов е изработка или скоро изработена и верзија 2 на API-от, што е спецификацијата е преземена од Transport Open Data CH, односно тоа е Open Data на Швейцарија за транспортните податоци. Поддржуваме, како што гледате, двете API-а поддржуваме најразлични методи, земање на сите трипови, земање на департчери од станица, земање на сите линии за одредена компанија или за сите компанији, земање на локации, земање на станици и така на. Е, сега. Дали ова архитектура или не? От Кораска. А? А, не, я прашвам. Дали архитектура или не? На средина кругче. Добре, не. Човека пишува тоа илустрација. Значи, ова е илустрација на архитектурата. Ова се последиците од архитектурата, кои што најмало се илустрират на овој начин. Сега Горен ќе објасни што устрои тоа. Значи. На крај доаѓаме до еден патерн, односно тој патерн што сите правила не носат кон него е микрокернел архитектурата. Што значи микрокернел архитектура? Многу системи ја користат, користиме и ние на VMHub. Тоа значи дека имаме едно јадро во средината во кое влагаат сите core елементи кои архитектурата ми ги дефинирал. Во нашиот случај, во VMware Core влага моделот, што цело време до сега го збориме, и влага пайплайнот, односно сите елементи на пайплайнот. Pipeline Core, Pipeline Elements и некои common компоненти што другите модули може да ги користат. Надворешниот слој и овој слој, внатрешниот слој што е Core-от, е pure Java, значи нема никакви зависности од некои други third party frameworks, тоа е многу битно. Модулите што се во надворешниот слој, што ги зборевме до сега, како што се, например, овие што се REST, кешот, другите и другите модули што ги гледате тука, Hafas, GTFS и така натака, сите тие може да имаат зависности до third party library. И многу лесно, нивната имплементација, можеме да ја менуваме како што сакаме. Тоа што е интересно, значи, голема придобивка на овој тип на организирање е тоа што сите, како што видовте горе, ако пратевте што ви кажуваше, викаше во кеш, користиме, може користиме Neo4j. Во, каде беше тоа, во REST користиме, во кеш користиме Neo4j, во тој резолвер користиме Apache Lucene и така натаму и така натаму. Значи, влеснуваме ние технологии во системот, но тие се изолирани. Значи една компонента е одговорна за таа технологија и многу лесно може да ја смениме. Како што ви кажа Горан, во кеш можеме утре да отидеме да го смениме кешот од мемори во Neo4j и никој нема да трепне или некој сличен такви работи. Што е придобивка на ваков тип на архитектури, каде што викате во средината ви е pure и има дефиниран интерфейс како сите компоненти играат меѓу себе, а во надворешниот круг са компонентите кои што играат по тие правила. Една од non-functional requirements, што ги спомнавме на почеток, е zero downtime. Како тоа во пракса изгледа на нашиот систем, имплементираме blue-green deployment. Дали некој слушнал за blue-green тука? Добро, не многу. Ќе го објаснам. Значи, blue-green deployment во основа се состои од три идентични production environments. Пред секој production environment имаме reverse proxy,
odnosno pred site 3. I to reverse proxy ni kaže koji environment, odnosno koja mašina vo momentot je aktivna. Ние деплунваме на една машина, таа може да биде или blue или green, но другата во едниот случај е активна, односно е во production. Другата е idle, односно е ја користиме за тестинг. Откако сите тестови ќе поминат на blue или на green, тогаш само го свичаме reverse proxy-то и со тоа обезбедуваме zero downtime на система. Доколку нешто се случи и не е добро, тогаш една од придобивките што имаме во ваков тип на deployment е easy rollback, односно се враќаме на претходната состојба на системот и ништо не се случило. Може. На крај само да кажеме, бидејќи Vim HP полго више време во production, што во моментов имам? Во моментов обслужуваме 4 клиенти, сите се од Швейцарија. Со нив покриваме околу 40% од транспортот во цела Швейцарија и цел Лихтенштейн. Тоа значи околу 17 агенции, 14 од кои имаат real-time податоци. Daily processing load не е околу 33.000 трипови, односно 570.000 стопови, процесираме секој ден. И 2500 проекции, односно тоа се real-time пораките кои превземаме во системот, во пик времењата. Меѓутоа, тука е много битно да се напомене дека ова не е актуелниот капацитет на системот, актуелниот капацитет се гледа много по-добро со офлайн конверзиите кои ги вршиме. Моментално имаме една офлайн конверзија и тоа склучен договор со Google за Швейцарија. Односно тоа значи дека целиот скеджул на годишно ниво што се прави во Швейцарија, тоа значи околу 400 и повеќе од 400 агенции, ние го превземаме и офлайн на мојот лаптоп јас го конвертирам во нивниот формат GTFS, што значи дека конвертирам околу 1 гигабайт податоци со некој 5-6 гига dedicated RAM на Apache Tomcat за околу 20 минути. Тоа значи дека реалниот трупут ни е околу 16-17 тилјади пораки во секунда. Што е доста добро. Што многу сме горди на тоа. Окей. Мислам дека стигнахме до крајот. Ова сме ние. Тоа се нашите имейлови, мислам дека слайдовите некако ќе искочат некаде, така да ако некој сака нешто праша, слободно може по имейл. А ако имаме и време, имаме време, може да одговориме на некои прашања. Ето бъде. Имаме прашање. Прашањето гласи зашто го използваме Spring Integration. Да говорам прво тоа. Spring Integration не го решава проблемот за параллелизација, но просто. Значи, они, односно, го спомнува, бидејќи вели дека може да ставите thread pools некаде, али воопшто не го решава проблемот кој што е навистина, односно синхронизација со тоа тоа. Така, нас ни требаше систем, кој што ви го објаснихме, кој што е immutable компоненти, кои што ни дозволува да правиме паралелизација и да ги постигнуваме овие резултати. Spring едноставно не е за тоа направен и не го препорачувам на многу. Второто прашање беше? Зашто Hornet? Тоа што е многу брз. И минимална конфигурација. Минимална конфигурација, може да работи embedded, значи не морам да имам сервер. Како прво и е многу брз, така да е супер за peer-to-peer или peer-to-multicast или како сакаш комуникација на системи во некој ситуација. Следно? Аха. Таја на почеток оставна прилично константа. Ние само додавахме правила кои што Горан ги кажа преска во однос на модуларизација. Значи како растеше системот, нема е потребни нови правила за да го држиме. Таја основната беше од почеток и остана така. Значи
там и възможи да може да ги менуваме работата. Може да почете някой ги продава, например, като там може да интеграция, и може да може да бяха моделът какво тя изгледа и пайплайна какво тя изгледа. Значи, суд ти е правила, почнахме с имплементация. По-доцна, от какво видахме, дека некои отлуки има Dropbox, додавахме правила и така дойдохме до конечната архитектура, односно конечният сет на правила. Можем това да го спомням, в нея слайд пишуваш architectural style. Значи, постоят стилови на архитектури, кои ще имат, ако се зачитате, кенаята одредени отлуки, дека секогаш идат в група. Кои што овозможуваат одредени работи, така да не измислувахме топла вода, едноставно вземахме одреден стил и от почетък почнахме да ги имплементираме. Дали има други? Сега ли бихте сте оказани да се бъдете и мито валоти, поръбите опите на риелтана, защото не е да знаете. Ясно ли е дека не, да ли речем immutable или immutable? Immutable. Защото immutable обекти може да се защитува артистите обекти в труд и може да се стигна милиони значивачки операции в секунда. Добро, супер, прашване. Вертикална скалабилност би била лична с immutable обекти, а от все пак има проблемни кубите, шо кажа се, тук е вечко вечето много преграни immutable. Ова е супер прашване. Значи, защо immutable, а не mutable? Секаш би трябва да се прашате, кога работи за нещо, дали сакате mutable или immutable, и добро да го отговори това прашване. Супер е. Значи, затоа што сакавме да имаме лесен премин от помеѓу систем boundaries. Што значи, дека сакавме да имаме лесен премин от, значи, сега видовте фронтен и бекен. Јас сакам да ми биде лесно да имам еден фронтен или 4 или 16. Ако имам mutable обект, на бекен може да се смени во било кој момент, а ја кога пренесам на фронтен, ќе треба да се смени и там. И ще донесам еден много по-голем, по-комплексен проблем, ќе го внесам во целия систем, што е синхронизација или трансакции, или били база на податоци. Нещо тотално решавате, ние са база на податоци. Кој што некој ќе ми бере гайля, mutable state да ви ја синхронизира. Тие сите одлоки са или невозможни за имплементација, или са много, имат голема цена. Значи имат импакт на latency, ќе го кажа на почеток. Така да затоа, mutable. Вашето аспект, нели, тие проблеми са решени со проточното, с копиот редици. Барен паралелни единици нема да работат на исти да имате да обидите. Не можам да го гарантирам тоа, бидејќи мјута во може било кој време да се смени секад. Това е целата работа. Па да, епа, да, поминал дел по дел, ама може би останал нека, значи ти не знаеш, имаме агрегатори, така. Значи видео, значи имаме функционални трансформации, ама имаме агрегатори, некако што чува работа, не може да биде на секад, во било кој систем, така да може да остана негде да биде смена. Значи генерално не можеш да гарантираш дека нема да се смени понатаму, тук исключува таму, може само се надеваш, а виш ако се надеваме, решиме дека да направиме дека не може да се смени. Да, друга работа е конкурентност. Конкурентност, значи кога ќе видиш ти имутал податок, еднаш кога ќе го видиш, ќе останува така секогаш, така да немаш потреба да заклучуваш работи, значи да правиш синхронайз на тој обект, па да го смениш, ти да не треба да ги правиш, бидејќи тоа што го гледаш, секогаш ќе останува така. Така да можеш, нема локс, во целиот пайплайн немаме нито едно заклучување никаде, што е огромен придонес за throughput и за latency. Генерално за ујава не секогаш. А генерално да, значи постојат начини како секогаш има цена. Значи immutable има цена, ние имаме доведено до минимум со не со финтер, чисто со дизајн. Ја имаме доведено до минимум, има цена, секогаш има цена, со тоа што ни треба да се прашаш дали си спремен да ја платиш, бидејќи многу, ако имаш многу објекти, има многу добри оптимизации кои што може да ти прави система. Така да, во, али во Java е не секогаш. Не секогаш. Други прашања? Кој? А дали се организирате во нашите меморија? Тоа е чиста конфигурација. Значи, конфигурација, викаме дека кешот ќе се состои од
20 000, 50 000, 100 000 и най-старите ще се пришат с тех на време. Мисля, мемоизация, ако наистина е доста тесен термин, или мемоизация е доста обща работа, ние ако наистина само за да избегнем кринване на нови обекти, повише клауд кешинг технология, можем да я користим и на други места, бидейки ви кажа, видовте имате функции, тие са по дефиниция, какво ще ги кажа, правилата са референциално транспарентни, защото значи можем да потребваме мемоизация и там, за това, защото сам имало потреба и не сме го направили това. Така да в моментов е много тесна употребата. Други прашане? Ако е търгата мемоизация, ние си платите за рам, дали те добият от перформанси, дали те загубят от перформанси, те загубили, сега гарбич колектора. Сега ще загубил перформанс. Ще губите и варан, има перформанс. Да. Не е можно да го надключава без... С някой по-голем сет на податъци е невъзможно да се изгледа. Сашка. Не е възможно. Значи, не можеш технология да реши вейки волумен на подрастите, кои што са расте експоненциално. Колко ти е по-комплексен пайплайн, толкова по-лъжи обекти, така ти у всеки момент ти стигнеш до някакво плавно. Много се да се деша. И е това ще го кажа за Google. Това са не са огромни податъци, али са доста податъци в кратък временски период, кои ще прави яка, всеки да бъде бърз система. Така да стане на плавно. Не е възможно. Колко време е потребно за да се развие вака овој систем? Ядрото? От първа и от втора. Втора, трета. Значи има системата развиван доста време. Съм нека главният развой беше отвилика 6 месеца за да се постави архитектура, но това беше вторият обид. Първият обид исто беше 6 месеца, което беше доста неуспешно. От неуспешно. Това беше собствено куинято в куинят. Архитектура плюс имплементация около година дена с ОСР. Около година дена за това софтуер ще е едно на ДНС. За колко капки? 20. Добро. Ако сакате подател опрашване, може да ги дискутираме надвор, които ще мислам нека време това колективно. Хвала много. Pausa. Okay, deixa que продължуваме со мене, стари. Имам кратка презентация, потоа имам толку немата пауза. Некаде 5 минути доста не се разпоредат, но не е много за ламба и нашу. Шаля? Шаля? Ще ми се ближе 200 долари за комиска. Нещо в тяло, забори. Сега да ги изведеш.